Штипската библиотека се подготвува за 16-тите поредмитровденски средби, на кои ќе бидат промовирани сите доктори на науки, кои докторирале меѓу две манифестации. За таа цел, истите имаат рок до 15 октомври да се пријават во библиотеката. Сите оние кои што ќе учествуваат, потребно е да дојдат во библиотеката, да поднесат формулар или пријава за учество на манифестацијата и да комплетираат својот материјал. Треба да достават примеруци во писмена или електронска форма од своите магистерски трудови и докторски дизертации, потоа кратка биографија, портретна фотографија од А3 формат, потоа фотографија од учество од одредени манифестации во земјата и во странство, како и мултимедијално CD од одбраната на докторската дизертација, но задолжително е да пријават и промотор кој ќе ги представува на промоцијата.